Почитувани Скопјани, драги Скопјанки, почитувани жители на општина Кисела Вода, на населеното место Драчево, почитувани жители на соседните скопски општини Студеничани и Батинци. Денеска со особено големо задоволство можам да објавам дека градот Скопје започнува со реконструкција и изградба на булеварот Борис Трајковски во должина од 2235 метри, каде што ќе извршиме замена на целокупниот стар асфалт, проширување на постојната коловозна лента, изработка пешачки патеки од едната страна, велосипедска патека од другата страна. Со тоа коловозот овдека ќе изнесува 20 метри. Градежните работи ги изведуваме на потек од раскрсницата со Пинтија до мостот кај Маркова река во Драчево и на тој мост ќе изработиме кружен тек со цел да густината на сообраќајот која што доаѓа од Драчево и се двои кон Батинци, кон Студеничани, едноставно биде добро регулирана со цел да спречиме сообраќајни инциденти. Овој булевар е една од артериите на нашиот град, кон него живеат околу 50-тина илјади жители на нашиот град и сметам дека со изработка на оваа делница, всушност, и тоа како ќе го олесниме и осовремениме и урбанизираме животот во овој дел на градот. Дополнително, на булеварот Борис Трајковски, во делот што сега го работиме, ќе биде изработена целосно нова канализациона мрежа, и атмосферска и фекална, за разлика од претходниот дел, каде што самите знаете дека немаме, за жал, во минатото кога се работело предвидена воопшто канализациона мрежа. Изведбата планираме да трае неполни две години, бидејќи имаме и експропријација овдека, отстранување на оградите, целокупната работа изнесува 212 милиони денари без ДДВ, средства кои што се предвидени и буџетирани во буџетот на градот Скопје. Како што веќе знаете и веќе најавивме, оваа година предвидуваме и реконструкција и изградба на нови 11 сообраќајници во нашиот град. Токму заради тоа, дозволете, бидејќи ова е всушност и воведување во летната градежна офанзива на град Скопје, да ги замолам почитуваните скопјанки и скопјани да имаат трпение кога се вршат реконструкциите, ќе бидеме брзи како и секоја година, нешто што всушност стана препознатливост на оваа градска администрација и моја како градоначалник, да ги почитуваме сообраќајните режими, сообраќајниот тек, бидејќи новата инфраструктура, квалитетната инфраструктура е гаранција дека Скопје чекор по чекор станува една поинаква приказна, дека Скопје чекор по чекор заличува на европска метропола. Со среќа нека ни е на сите. Благодарам.